Владата на Република Северна Македонија, освен што повторно ја врати забраната за движење на територијата на целата држава изминатиот викенд, донесе одлука и за забрана за одење на гробишта во пресрет на празникот Духовден. На 5 јуни известивме дека ситуацијата беше под контрола, но почитувањето на мерките и дисциплината велешани ја покажаа и во текот на наредните денови, односно во сабота и во недела. Екипата на телевизија Здравкен беше на терен и ја следеше ситуацијата преку текот на целиот викенд, при што констатиравме дека велешани беа потполно дисциплинирани и ја почитуваа забраната донесена од владата. Дополнително, полициски службеници и припадници на СВР Велес беа присутни и добро организирани, каде што на оддалеченост од околу 150 метри ја контролираа ситуацијата и спречуваа доколку некои граѓани се обидат да одат на вечните почивалишта на своите најблиски или пак во дворовите на црквите. СВР Велес ги обезбедуваше и влезовите на црквата Свети Спас, како и Свети Пантелеймон. Инаку и покрај забраната објавена од владата, дедото Агатангел и по Вардарска православна епархија ги покани своите верници да ги посетат храмовите. На ова соопштение веднаш реагираа надлежните институции. Основното јавно обвинителство Велес покрена кривична постапка по овој повод, а остра реакција и контрареплика имаше и првиот човек на општина Велес, градоначалникот Аце Коцевски, како и министерот за здравство доктор Венко Филипче, кои што посочија ова соопштение да се повлече и да се превземат соодветни санкции.